Кажи ми, од каде е таа љубов кон тетоважите? Кога почна? Тоа почна од 17, 18 години, меѓутоа исто, уште од мала возраст, јас знаев дека ќе се истатовирам цел. Значи, и некако си го живеев тој филм уште од мал, само имаше моменти у периодот од животот на моето растење, кај што нормално се губиш тука и со општеството и притисоци и работа, и што мислиш дека уствари тие детски соништа се глупост, а уствари е сосема супротно, пошто тоа е највистинското и тоа што треба да го негуваш. Јас живеам по тоа да бидам суперхеројот на моето детство. Дали сите сонови и мечти на тоа дете мало се исполнети или сѐ уште работиш да ги исполниш? Па, знаеш како, тоа не е финална дестинација. Тоа е кога ќе стигнеш дел, мора да го одржаваш, така да тоа е долгорочна мисија. Дали знаеш точна бројка колку тетоважи имаш? Па не, немам јас како бројка тетоважи, но све е споено како еден стил. Ја после сум направил некои промени, за кога ќе изгледаш, да изгледаш како уметничко дело, онака како цел стил да е слијан од едно у друго, да не биде како налепници стаени.